И поздрав, драги мои, добродојдовте во After Vlogmas ден 2. Многу ми беше тешко да станам сабајлинава, значи, не се навикнав да станувам рано, ама поради After Vlogmasов, значи, морам да станувам како би можела да снимам подолго и повеќе. Денеска е 2 јануар, Игнат. Денес за овој ден се верува дека што ќе правиш денес, во овој ден, тоа ќе правиш преку целата година. Па се надевам дека јас, пошто овој ден, нели, ќе готвам, ќе чистам, ќе снимам, дека така ќе ми продолжи цела година со снимање, со активности и со успех. Нормално, значи, што друго ако не успех. Моментално сум сама дома, мојот сопруг е на работа. Јас имам за задача денес да ја средам, да ја исчистам цела куќа. Направам ручек, дур се врати. Ама, дур да биде сето тоа, значи, и јас имам право на мал одмор и на уживање. Ќе пијам кафе. Расонам да влезам малце во шемата на денот. Напомена, значи, напомена, subscribe. Subscribe. Subscribe, како вика Боки 13, subscribe. Значи, луѓе, subscribe, ми треба субскрајбери до 1K, како јас би можела да почнам да снимам веќе и лајвови на YouTubeов и да можам да правам многу други работи со YouTubeов. Вака, не е лошо, значи 327, ама така стоиме од декември, од почетокот на декември, од лани. 2025-та. Малце поголема активација, малку повеќе, секако кој сака, нели, subscribe, subscribe, subscribe и share. Лајкот и коментарот не изостануваат дека се небитни, се битни итекако, ама subscribe-от и share-от ќе ми придонесат многу. Како повеќе субскрајбери, така повеќе и гледачи на моите видеа. Па сега јас ќе продолжам со мојата дегустација на кафето. Ќе пијам кафе. Репчево, бе, репчево, бе. Ќе пијам кафе да се дорасонам. И денес заедно со мене ќе чистиме и ќе готвиме и ќе го чекаме Давид да си дојде од работа. А утре, не знам ни за утре што ќе се снима. Немам план, а треба да направам еден убав план. А сето тоа што го имав во план да се прави за овој After Vlogmas пропадна во вода, а ветување е ветување. Јас кажав дека ќе снимам и реков, ветив. И затоа го снимам. Без разлика за кого, како би имал поента цел овој After Vlogmas, јас знам дека ќе ги иснимам сите 30 дена, а вие како сакате, само гледајте, уживајте и смејте се. Дојде на мисла, додека си го пием кафенцево, нели, дека денеска е Игнат и што ќе правиш денес ќе правиш цела година. А си реков да си пуштам и малку така добра музика, како би се развеселила, па цела година да ни биде среќна и весела. Значи, искрено се надам дека 2026 година ќе донесе конечно веќе некој убав почеток за сите. Секој засебно си посакува желби, но кога посакуваме желба за себе, нека таа желба оди на повеќе страни и кога ќе кажеме посакуваме добро за сите, ние на некој начин афирмираме да се случи добро. Бидете разумни оваа година, тоа важи за мене. Да бидеме креативни, да бидеме сложни, да бидеме инспирација само за убави работи и да зрачиме со позитивна енергија апсолутно секаде каде што ќе се појавиме. Тоа е мојата новогодишна желба и честитка за мене, за моите најмили и за сите вие кои ќе го гледате ова видео. Часот е 10 до 1, во 3 и пол некаде требало Давид веќе да дојде. Јас имам уште време. за да не правам апсолутно ништо. Сега ќе станам да. Значи, оваа гледка, значи, оваа гледка, ве молам, видете. Значи, оваа гледка. Видете го кучево како спи. Бела. Цел ѕид ми е лом од кучињава, мора да кречам. Ама е ладно. Идам јас сега да исчукирам и да исчистам и ќе ви уклучам камера кога ќе почнам да го правам јадењето. Денес на менуто ќе имаме шницли со компир салата. Подготвуваме заедно, ќе спремаме еден вкусен топол оброк за мојот златен сопруг кој се врати изморен од работа. Задржувам уште 5 минути, одам да исчукирам и уклучувам камера од кујна. Бај! Тарарам! Еве сме од кујна. Компирите ми се ставени да се варат. Дур тие се варат, во рерна ќе го ставам месото, ќе го измаринирам и ќе го ставам да се пече и ќе го сервирам со компирите кои ќе се сварат и ќе ги направам салата. Месото е зачинето, ставено во повеќе масло, зашто искрено сакам многу масло. Ќе му ставиме бело вино. И јолчен вода. И сето тоа оди во рерна на 180 степени некои 45 минути. После 30 минути месото изгледа вака. Одлично. Готови се компирите, продолжуваме. Салатата е готова, а пристигнат и гладниот човек. Поздрав! Поздрав! A few moments later. Јас се извинувам што не ви снимав на крај како јадењето беше сервирано и како изгледаше. Бевме многу гладни и јадевме се, изједовме без да размислам дека не снимив. Сега со Давидче ќе си пиеме едно кафенце. Можеби ќе излеземе да одиме да испазаруваме некои работи. А за утрешниот ден имам некои најави, па ќе видиме што и како ќе биде, дали воопшто нешто ќе се случи. Се надам дека ќе има интересно видео. Оставете лајк, шер и сабскрајб на каналот. Се надам дека видеата ви се допаѓаат и дека уживате во овој after Vlogmas. Чао!